процесот на, јас го викам, косоваризација на Македонија. Тој процес се случува преку вештачки демографски инженеринг и секогаш, без исклучок, кога СДС е на власт. Без исклучок. И сега ќе кажам по години. 90-тите, 91-ва, при сукцесија од СФРЈ. 61 илјади лице доби државјанство по тој закон. 61 илјади. Значи, збориме за илјадни, значи, за цели градови, не е ова пет фамилии. Следно, избирачки список. Го има до ден денес на ДИК. 94-та има 1 360 000 избирачи. 98-ма, 1 572 000 гласачи. 200 000. Плюс. Се четири града, колку Велес. Следно, ДУИ, 2004-та. Сега, ако им го блокиравме закон за државјанство, пред да го шверцуваат со европско, самиот еден од пратениците на ДУИ кажа, ДУИ во 2004-та обезбеди 53 000 државјанства со тој закон. СДС кога беше на власт, после војната. Значи, 61 000, 200 000, 53 000. И следно, овој последниот закон, кај што со фискална сметка од Рамстор ќе ти дадат државјанство, што го донесоа, уште е у сила, може се шпекулира, самите од Алијанса Алтернатива кажаа, очекуваме околу 100 000. Може, еве и да се напумпани, пак се 50-60 000. И имаше една афера, која помина незабележана, која е многу опасна, поврзана со директор на ДУИ, а тоа се 100 000 матични овакви листови со сериски броеви исчезнати од Управа за матични книги. А рековме дека не ти бара лична карта за попис. Кај се тие броеви? Што направивте, бе, СДС?